Граѓанското здружение Цивил центар за слобода ги повика граѓаните да се пријават за набљудувачи за претстојните парламентарни избори. Условите за пријавување денеска им беа презентирани на велешани. Од здружението велат дека на овој начин ќе се придонесе кон превенција, откривање и спречување на изборните нерегуларности и манипулации. Набљудувач, велат, може да биде секој што не е партиски активист или не е вклучен во друга организација акредитирана за изборен мониторинг. Ова е една уникатна прилика на млади луѓе и, се разбира, свесни граѓанки и граѓани да учествуваат директно во еден процес. Новината на Цивил во овие избори, меѓутоа и на претходните изборни процеси, е во тоа што многу се потпираме на нашите сограѓанки и сограѓани. Односно, граѓаните можат да бидат граѓански изборни набљудувачи. Тоа значи дека секој граѓанин или граѓанка со релевантна информација може да се вклучи во нашите активности, во нашиот проект и да достави информации, почнувајќи од овој момент, за тоа како тече предизборниот процес. Набљудувањето, велат од Цивил, ќе ја зголеми довербата на граѓаните во изборниот процес. Најважно од се, објаснуваат од невладината организација, се човековите квалитети и посветеноста и почитувањето на непристрасноста и објективноста. Предвидено е изборниот ден да го следат вкупно 180 набљудувачи кои нема да бидат распределени во својот град. Профилот е морално и морален човек, човек со интегритет и човек со желба за слободни избори. Тоа е пресудниот интегритет. Ние ќе одиме на тоа да секој набљудувач да биде распореден на некое друго место. Значи, велешани нема да набљудуваат во Велес. Тоа го прават само долгорочните набљудувачи, такви ќе има двајца во Велес, односно во Велешкиот регион. Велес е центар на Велешкиот регион во нашата поделба, 14 такви региони има. Меѓутоа, сите останати набљудувачи ќе набљудуваат на некое место различно од тоа од кое се по потекло, за да се избегне било каков притисок. Проектот за изборен мониторинг ќе се реализира на целата територија на Македонија. Информациите и извештаите од набљудувањето ќе се претстават како пред домашната, така и пред меѓународната јавност.